Добро утро, другари, добредојдовте во мојот нов влог. Верувале или не, после цели 7 месеци ќе напуштам нашата држава. Денеска е недела, патувам за Србија, односно одиме во Белград на снимање на третиот круг од Звездите на Грант. Јас снимам во вторник, одиме заедно со Сања и Кристијан, кои моментално ги чекам да ме соберат. Сања снима во понеделник, јас и Кристијан сме во иста емисија за прв пат. Еве го Кристијан иначе. Yeah. Еве и Сања. Другари, верувале или не, поминавме граница. Немаше никој пред нас, немаше никој позади нас. Нема воопшто никој на граница. Поминавме безбедно, сега застанавме да сменат пари Кристијан и Сања, појма неам. Ја застанав да преапдейтирам и да продолжам со снимање на влогот. Пробав да направам едно стори која поминувавме граница и како ми беше наместен телефонот, полицајците ве мислеа дека ги снимам нив, а тој да и бара од мене да ми ја прегледаат галеријата, што беше малку непријатно, но окей. Другари, само да ви јавам дека лека полека влагаме во Белград. U krezu od tvoja poslaće sve lukave svoje. Ова е, другари, нашиот спасител. Сега тргнуваме конечно у хотел Балашевиќ, таму ќе бидеме сместени во наредните 3-4 дена, не знам колку. Другари, само да ви покажам како генерално изгледа хотелото кој што сме сместени. И е буквално на крај света. Со 4 звездички, окей. Окей, nothing special. Коректно. Се пресоблеков, се спремив, сега ги чекам и Сања и Кристијан да излезат од нивните одајчиња за у најскоро време да седнеме некаде нешто да јадеме. Само да ви се пријавам и да ви кажам дека седнавме во некој ресторан на сред улица е буквално. Толку сме гладни што дури заборавив да ви снимам што нарачавме. Ја нарачав 5 кебапчиња. Кристијан јаде пилешко филе, односно стек по нашки. И Сања, пошто она утре настапува, јаде салата, ние и утре ќе јадеме салата, така ли, Кристијане? Трепни ако си кид напиран. Бритни Спирс на апаратима. Тоа е тоа, ајде, живели. У мојим словима живиш, у мојим словима правиш лог. Любав није за нас, любав није за нас. Стигнавме во центарот на градот Белград, но се радувам што повторно сум овде. Ја дефинитивно извесен временски период треба да живеам во овој град, затоа што се чувствувам среќен. Не знам како тоа да го објаснам. Другари, тргнавме на Калемегдан. Уз пат земавме да јадеме сладолет од валјда бокс, немам појма како се вика чудово. Сања не јаде сладолет, па што зема? Пази грло. Цеджени микс. Ја на секоја доаѓање се повеќе се заљубувам во овој град. Не сте свесни која носталгија ме пука која ќе гледам на терази и која ќе го видам ова хотел Касина и терасата на двор и буквално не ми е добро. Се ме подсеќа на моментот пред да влезам на Малдиви. Не знам, чудни емоции ми буди целава ситуација. Другари, завршивме со шетање. Искористив му спад да земам вечера у Макдоналдс. Знаете каде оди македонче која ќе напусти државата. Океј, се прибрав му хотел и знам дека уопште не е здраво 11 да јадам фаст фуд, меѓутоа веќе ви кажав дека си купив ни сам, јас не знам што. Голем помфрит, еден дабл чизбургер и еден тост, мислам дека. Другари, конечно се прибрав у мојава соба и мислам дека ќе се комирам у рокот 5 минути, затоа што сум преуморен. Са бајле станав баш онака рано. Трнавме за Белград, стигнавме во Белград, четавме, бевме на проба, дремевме се у собава кај Кристијан допред малку и мислам дека е вистинско време да се одјавам. Одам да спијам, се одјавам, се гледам утре. The next day. Добро утро, другари. Буквално не се осеќам, сум спил 9 сати. Се ме разбуди Сања со тропање на врати. Едва и некако станав, идам по туш, да се истуширам, се обличам, излагам од собином, на некаков доручек, нешто да јадеме, да видиме Сања до кај се спроманјаво и на кај 11 треба да се упатиме на кај Авала Филмс, затоа што во 11.30 почнуваат тие генерални проби, веќе од 3 почнуваат снимањава, не знам што ќе се деша од текот на денот. Буквално отворам очи и не знам реченица да составам, да дадам пе себе, па ќе ви се јавам. Добро утро од мене уште еднаш. Седнавме у ресторанот во склопот на хотелот. Така сика во склопот. Нарачавме да јадеме, да даже ја нарачав сите предходно нарачали, веќе им стигна. Сања е спремна, сега ќе ви ја снимам, не знам дали сте спремни. Там, дам, дарам, там. Мјао! Дали си спремна, ајде на кратко интервју? Физички да, психички не баш. Тука ни е Александар, еве го Александар Тернел. Другари, стигнавме на Кошутњак, сега баш со Кристијан коментираме како е поинакво чувството кога доаѓаш на некое снимање, а не учествуваш. Колку е поинакво чувството кога доаѓаш на снимање и учествуваш. Сега буквално сме онака као whatever, утре
Ќе се тресеме валјда. Ова секогаш го снимам. Денеска е можеби вистинската прилика да ви ги снимам сите оние нешта кои не успевам да ви ги снимам додека снимам емисија, затоа што сум под некаков адреналин, трема и се. А денеска не сум, па еве, да ви покажам каков е влезот до тоа студио, каде што се снимаат тие фамозни звездите на Гранд. Чека за влог малца да ве снимам. Дали сте спремни? Какви се тие фаци? Боже, сачувај, како мислиш треба копаат. Ќе видам утре тебе, друже. Ќе те видам утре. Супер. Јеси спремна? Нисам. Зашто? Затоа што нисам ве поуште буба. А де е буба? Кој ми е ставил бубу у супи? Па не знам. Другари, снимањето почна, меѓутоа Сања настапува во петиот дуел, ако не се лажам, пети? Четврти? Четврти дуел. Така што имаме време и дојдовме во ресторанот Филмски град овде на Кошутња, испиеме некој кафе и ќе се вратиме у студиото. Во меѓувреме треба да ја сликам господжава. Завршивме со кафето у ресторанот овде, се враќаме, Сања е целата у паника, мисли дека и дошол редот, а чисто се сомневам во тоа, затоа што секогаш споро одат снимањата и направив едно најмалку 3 мега гига добри фотки, така што можете да ги погледнете на незиниот Инстаграм профил и да коментирате браво Марио. Тачно, тачно. Okay. Сања заврши у бараж, јас сум шокиран. Легов некако ова бекстејдж од позади, до мене е Сањата, која заврши во бараж и се тешиме и ја мотивираме, затоа што ја пее втората песна и треба, што треба, да искине. Да разам и да помина. Моментално на бина пееше Александар од Охрид и помина директно. После петиот дуел следува пауза, па продолжуваат уште 4 дуели, а најверојатно ќе бидам подршка на Мите. Пошто не следа. Не можам да тишам. Еве како се изгледа собава за емоции. Има паравани. Тензија, тензија. Најтензичен момент, окей. Моментално сум со Сања, стигнавме во хотелот и се спуштаме надолу да каснеме нешто, да вечераме. Сања, за жал, испадна. Испадна. Сте ја гледале, предпоставувам, емисијата и знаете за какво испаѓање станува збор, така што јас нема да коментирам ништо повеќе. Као Транжо Тајланд. Не ли сметова, не ли да иде уста цело време? Ти си љубоморна куја. Кристина, ја се караме кава лапача на чешме. Ја украде косата! Ајде, чао! Еден саат, другари, сега се прибрав од собата на Кристијан, пеевме до се, се распевававме, ги вежувавме песните. Се да се измијам, да измијам заби и ќе си легнам, затоа што буквално не знам за себе, се бајде треба станеме у 8.30. И заборавив да ви кажам дека постојат некакви промени. Требаше да пеам у 6-ти дуел, меѓутоа ме префрлиле да пеам у 8-ти дуел, што е всушност последен дуел у последна емисија. Противникот ќе ми биде Мими од Македонија, така што ете двајца македонци ќе се надпреваруваме за пласман во четврти круг. Одам да спијам, се слушаме со вај. The next day. Добро утро, другари. 8:15, само што отворив очи и одлучив да се јавам за влог. Осетим како гласот ми е фатен. Секе прстам спрејчил нос, спрејчил грла. Ке земам да лижам трахизан, ке земам Гелори Војс. Се надевам дека до 11:30 ке пропеам, затоа што тогаш не почнуваат пробите. Сакав само да ви се јавам и да ви кажам дека денеска е денот. Се надевам дека се ќе поминува најдобар ред. Све поред ке ви снимам, само да го започнам денот. Добро утро! Сања, добро утро, Сања! Морнинг! Другари, се сместивме у кола. Така некој една мајка. И Александар иде со нас. Имам локни, не ме примети. Молам. А ти затоа ли каснеш? Затоа касна. Све ја касна, све касна, значи она од вчера касна. И која снима и која ние снимаме увек Сања касна. Вчера ја касна вради тебе, денес ти ка каснеш ради мене. Ради мене? И остана, врташе кругови тука да се изгуби. Што сум правила? Зашто ме лажеш? Нели со ключевите на рецепција? Тоа па ја за ваше добро. Епа за наше добро 5 минути па Кристијан леташе за да стигне. Така е, така е. Другари, стигнавме во студиото, нема скоро никој. Сега ќе ви покажам на брзинка како изгледа чекалната у која што седиме генерално и како изгледа тој бекстејдж каде што седат стрикно кандидати. Овде се влага всушност. Вака изгледа тој бекстејдж, горе сите ја гледат емисијава, што се наоѓаат овде генерално. И тука има столчиња, седат луѓе и гледаат. И вака изгледа тој бекстејдж во кој што седиме ние. Еве не стигна и Мими, Алмин, ево га, стиго. Болестно. Чао, чао.
I Goca Boškov. Makedončinja. Nermina koja jede. Nermina beš, jel? Eto, pamti. Živjeli. Zemina. Aj, sve zaru zulu. Zaru. Zaguva me na scena, dragi gledači. Svega bi pokažem kako vsešnost izgleda. Ovaka generalno izgleda studijeta. Koga su gaseni svetlata. I ovde nije sedi me. Opa! Drugari, što toko završi sa generalnata proba se kapčuvam vo šminkernata, kako je da se vika za da me sredat i da se oblečam. Evo da vidite kakva atmosfera tu backstage. Evo double vlog. I Stella ima svoj YouTube kanal, jel? Ko hoće neka zaprati Stellu. Počne ova emisija ta... Drugari, da bi se prijavam na kratko, na kaj 5:30 počne pauzata. Pomina samo 4 dueli, od koje što prvita dva dueli ispadne na site. Među tije site i Kristijan, za žal, ja sam se ušte u šok među toa što je. Ja spijam posljeden, toa već je bio poznato. An hour later. Odamno bi se nemam javena za vlog. Ovo je onaka first impression. U backstage sam... Pominav. Verovali ili ne? Pominav. I to je nejedinstvenata informacija. Ja vratija iz Sanja vo živo, dodeka beše vo backstage vo moja ta emisija. Presrećen sam nešto podosna ke vi gi prezentiram impresijite, zato što bukvalno gola voda sam. Ne znam da li gledate koliko sam ispaten. Mokar sam kao nikoga što se ja, međutak je vi kažem kakvi komentari dobiv i što v sušnost se slučuvaš. Ja sam presrećen. To je taj. Saslušam pokaz. Zdravo, drugari. Ne znam koja posljedan pat da si imam javeno. Momentalno sam u hotelskava soba se presoblikov, se spremiv i Sanja ki izlezeme malko da se prošetame. Sakav me da ideme na Kale Megdan. Međuto, već je kasno, plus Bajagi je daleko od hotela dvo koje što sme smestini, tako što ne znam kada ki odime, znam neka ki izlezeme, mene nešto mi se pije, mi se jade, sve mi se pravi. Već je vi kažav deka Sanja vratija, što mi je slučitolno drago i ubeden sam deka i Hristijan ke go vratat, međuto, se vo svoje vreme. Za dve nedelje od prilika počnuva snimanjato na četvrtiot krug, što malko me plaši, to je mnogo blisko, a ne znam što ke pijem ni kako ki izgledam. Ja sam presrećen što pominav, svega... Го преслушав настапот затоа што Кристијан ме снимаше. Задоволен сум, може и подобро, меѓутоа како се надевав, добро е. Притоа добив еден многу значаен коментар од мојата менторка, дека сум еден од нејзините миленици во тимот и дека ова според неја е мојот најдобар настап. Така што ете. Тоа е коментарот кој моментално ми одзвонува во глава и кој многу ми значи, притоа ме мотивира и нема да се дозволам да ја разочарам у иднина. Се уште сум под импреси, па немам некоја реална слика за тоа што се случува. Објави фотка на Инстаграм, ви извести в сите дека сум поминал. Ви благодарам на сите што коментирате, што ми праѓате пораки, што ми честитате, многу ми значи. Верувајте, не е фраза, току наистина многу ми значи. Ништо, сега излегувам, се слушаме покасно или евентуално утре. Излеговме со Сања. Бараме Макдоналдс. Та-дам! Да видите кај стигнавме, значи ќе обрабат среќа. А? Хаос, значи успеевме, ми изгледа тем, дали е затворено? Сања? Дали е затворено? Или работат на принцип шалтер? Мислам дека шалтер. Значи, ќе се убивам ако не работи. И другари, стигнавме ние до јадење. Фаст фуд, али заслужено. Стварно, ќе си приуштам еден дабл чизбургер. Не е дека вчера не си приуштив. Завчер, у ствари. Еден тост. Обожавам, иначе, тостове од Макдоналдс. И помфрич. The next day. Добро утро, другари. Заборавив да ви се јавам кога станав, затоа што сум убрзање. Треба да го напуштиме хотелот до 11. Моментално е 20 до 11. Одма што станав, тргнав да доручкувам и да испијам кафе. Се вратив во соба да се допакувам и еве сега ќе ја напуштам собата. Другари, си тргнавме. Го напуштаме хотел Балашевиќ, го напуштаме и Белград. Другари, само да ве апдейтираме и да ви кажам дека застанавме на предејане, да каснеме. Еве што ќе јадеме. Пријатно. Ајде, cheers. Другари, краток апдейт. Не застои полиција на сред пати, тоа нешто близу граница. Ќе добиеме казна со Сања затоа што не носиме појас позади. Тој закон постои у Македонија, меѓутоа никој не го почитува. Овде во Србија ете се јадели и казни за непочитување на таквиот закон. Казната е 10.000 динари, ако ја платиме веднаш на граница е пола, односно 5.000 динари, што е всушност наши 2500 денари. Али тоа е тоа, ќе ви јавам што ќе се дешава понатаму. Пред да ја платиме казната, еве да документирам. Окей, си ги земавме назад личните документи. Окей, на граница сме скоро, бевме до граница за да се плати казната и се вративме пак назад за да си ги земе документите. Се надевам дека без ништо повеќе да ни се случи, ќе стигнеме живи и здрави дома. Се уште на граница да ти сообщат дека мора 14 дена седиме во изолација. Ја мајте луѓе, значи, за кај дома!
Daj da paslušajte. Znači, haos. Aj, na granicu smo sa slušame koja stignem doma, ako stignem nek. Stignem doma živ zdrav, ič da ne me mislite. Počnav da go montiram vlogot i shvativ deka nemam odjava, pa odlučiv da vi se javam, da ve pozdravam i da go odjavam vlogot, koji što iskreno se nadevam deka vi se dopadna. Dokoliko je taka, ne zaboravajte da ostavite like i dokoliko se ušte neste, da se pretplatite na mojot YouTube kanal so klik na subscribe. S ogled na toa deka pomina vo četvrtiot krug, ve očekuvat ušte mnogu vlogovi od Srbija, kako od mentorskite časovi, tako i od snimanjata na emisijite. Posakajte mi sreća vo ponata mošnite krugo, a jas iskreno se nadevam deka ke uspejam da gi nadminam site vaši očekuvanja. Vo ovoj moment ve pozdravavam, vi posakavam ubav ostatak od denot ili večer, tako gi da ogledate videot, odnosno vlogot, a nije se gledame mnogo naskoro sa mnogo novi vlogovi i mnogo novi videa. Ćao!